Во Битоло беше одржан концерт на хармониките. Настанот беше во организација на Савевски продукција, а присутните уживаа во многобројните дела изведени на хармоники. Проектот Хармониките во продукција на Савевски продукција и под покровителство на градоначалникот на Општина Битола доктор Владимир Талевски и Советот на Општина Битола организираме концерт на кој популярните битолски виртуози, предводени од професор Кирил Стојчевски, а во состав Дарко Кулевски, првак на Македонија за 2013-та во категорија на пионери и на кој негов ментор е професор Владе Андревски. Тука ни се и Димитар Митревски и Димитар Митровски, подзасилени со Тончи Цветановски и со Игор Илиевски, ќе му дадат едно прекрасно музичко доживување, задоволство на нашите битолчани, а се по повод ослободувањето на нашата битла. Која е целта на самиот проект? Целта на самиот проект е да се докаже тоа што сите го знаат. А пред фактите велат и боговите молчат, а Битола има извонредни виртуози, инструменталисти и докажавме со ова истиот проект на Битфест и на барање на многобројна публика, на барање и на консултација со градоначалникот и со соодветните лица кои го организираат проектот 4. ноемврски случување во Битола оваа година. Решивме да одговориме на понудата и да го представиме уште еднаш овој проект, што и во иднина ќе се представи. За ваша информација, веќе имаме неколку договорени гостувања низ републиката, а понатаму и надвор од неа. Уметнички раководител на хармониките беше професорот Кирил Стојчевски. Концертот беше организиран со поддршка на градоначалникот Владимир Талевски и Општина Битола во рамките на програмата за прослава на празникот на нашиот град.